se cila grua ka të drejtë të vendosë për trupin e saj. Aborti nuk është as pak vendim i lehtë. Pa marrë parasysh nëse arsyeja është pagatshmëria për të qenë nën, ose arsyet socioekonomike, ose çfarë do arsye tjetër. Asnjë grua apo femër nuk duhet të jetë e gjykuar nga shoqëria për vendimin për të bërë abort. Gjithsesi vendimi është i asaj. Këtë drumë, të rupravo e rëmë njëngurë me gjuvë lëngurë, në sminjolla të vëllë izijava, një tu i majka Tereza, një të Beethoven, të ku o faktja të rëqovekova pravë. Аборто се тисто како секоја друга медицинска процедура. Тој ја овозможува на жената да одлучи дали сака или не сака да има деца во зависност од финансиската состојба, годините или незините планови за животот. Јас сум за секоја жена да има право на избор и репродуктивни права, право и контрола на своето тело. Абортусот не е убиство. Нито мајката, нито лекарскиот тим кој извршува процедурата не треба да бидат сметани за убици. Во 21 век бомбардирани сме со секакви реклами кои немаат врска со медицината и човековите права. Саран до 5% таротерник и Македонија судимета не уравнјаваше абортус со проблеми не е само кој закон, туку и кампања, наместото инвестиринал о паре баш и контрацепција и сексуално образование, ола Сарсова крила ки о практиката и светско здравствена организација, ола ета не спротиво законе, тар о практиката и светско организација. Законот за абортус е сменет и немилосрден, со тоа што жените ќе се враќаат уште 3 дена дома да размислат дали сакаат или не да абортираат, нема да се намали бројот на абортуси. Спротивно, ќе се зголеми бројот на нелегални абортуси, а со тоа ќе се зголеми и бројот на несаканите последици заради медицински неправилно извршен абортус. Бидејќи ако жената се одлучила на абортус, таа ќе го направи тоа на еден или на друг начин. Дали Џанија Саритове Џувли, која живинала ке околина која осудимо абортус, ојта не криво со Ачили Камни, ојта не криво со Кергија Гјарени, само шајте абортиринал, затолку о фетус стану со аномали. Отежнувањето на пристапот до абортус со закон не го спречува истиот, туку отвара можност жената да најде нелегален начин кој што не е безбеден. Една жена е слободна тогаш кога сама и свесно ќе одлучи дали таа ќе биде мајка или не. Бесој, че Сицилија Фемор, потон доле на ситуатот на Тацилион Доле, нумри има и маде Фемора веќе вендосен пара аборт, до та консидерон таа тоа си опцион, порандошта не до тоа вендоса и порто му поршкакто пара джикимеве. Шочерија, де нерзит, дуе тоа правојн тоа вендосен на ситуатот на Тацилион Доле на тоа Фемора, да тоа мендојн се сијата дове пронин по тоа ишчено лекурене тюре. Дуа та феме да нјар, аборти нук ош аспак вендим и лет. Прандај нук дуа та бај медамото ваштисти шочери. Личи дуа тон дрогат, шочерија дуа тон дрогат. Жените што одлучуваат за својата бременост треба да бидат третирани со почит и разбирање, а информациите што ги добиваат да бидат на разбирлив јазик, за да одлуката што ја донесува жената да не биде принудена и дискриминирана, така вели Светската здравствена организација. Одлуката да се направи абортус не е воопшто лесна. Ти знаеш зошто е причината? Не, е па тогаш не се ни мешај. Е, па доста е, сликата треба да се смени, не само жените, туку и мажите треба да застанат со нас. Битката за правото на абортус не е само женско прашање, туку не за сега сите нас. Една жена е слободна, тогаш кога сама и свесно ќе одлучи дали ќе биде мајка или не. За тебе се работи.